Македонската јавност ја тресат истраги за наводни наместени тендери. Со цел да ги расчистиме нејаснотиите околу тендерите, позборувавме со еден бизнисмен кој често добивал тендери. Значи, се зборува дека само за еден тендер сте земале над милијарда и нешто. Дали е тоа точно? Полека, полека. Зависи како гледате на работите. Добро, вие како гледате на работите? Разговараме за милијарда и нешто денари. Значи, не се тоа евра. По среден курс на Народна банка, тоа му доаѓа некаде околу 17 милиона евра. Па за 17 милиона евра волкава галама да се дига? Ништо, ситница. Ете, значи, и не се сите тие пари мои, точно, не ги земам јас за мене сите пари. Прво и основно, морам да вратам кусур. Да, мора да се врати кусур. Е, а потоа имам скриени трошоци. Тоа се трошкови каде што треба да дадам, а не смеам да кажам на кого давам, така? Па, многу едноставно. Па, треба ли да платам рекет? Син ми игра тенис. Да, да. Така? Па, треба ли бензин? Па, треба ли енергија? Па, треба ли дробилица да изнајмам? Пази, јас толку време работам за мочани 10 милиона евра. А јас сум жртвата овдека. Вие сте дефинитивно жртва овдека, да, се согласувам. Студио? Ланчо, ти благодариме за одличната анализа. Останете со нас.